бариерите, блокадите во продажбата, во продажниот циклус е нешто што е најпроблематично. Значи можете да имате супер производ, можете да имате дури и супер кадар, нели? Секој од нас кој што некојаш работел во продажба се судрил со некоја формулирана бариера која што најчесто се класифицира преку временската димензија. Немам време сега, остави ме да размислам, јави ми се после X време, во врска со цената. Скап ти е производот, денеска народот нема пари да го плати твојата цена. Конкурентот е поевтин. Или не сме планирале буџет за такво нешто. Значи, по основ на цена, вредност, капитал, буџет и сите тие работи. Или, во врска со конкуренцијата, супер си ти, многу те сакам, особено ти го сакам производот, ама јас имам тековен договор со компанија XY. Според моите критериуми, како професионалец во таа бранша, долги години, успешна посета ја класифицирам секоја она посета во која што и да не продадам, ќе научам нешто. Што можам да научам? За себе можам да научам. Пример, како се котирам во перцепцијата на мојот пазар во однос на мојата конкуренција. Можам да научам токму за споменатата конкуренција. Знаете како? Ние можеме во овој момент да држиме некаква обука за продажни вештини и техники, за справување со бариери во продажбата и така натаму, и може тоа да биде in-house обука од одредена бранша. И она што исклучително битно е, во тоа учење можам да научам нешто за клиентот кој што денеска ми вели не. А ако денеска научам нешто за него, ме приближува чекро поблиску до слушањето на неговото можеби една од наредните посети на тој клиент, продажни контакти на тој клиент.